Civil Media. Da. Kostadinova Violeta kažav, ne sum nikakva ženska aktivistka i užas me faća od takov naziv, zato što, i vo start bi rekla, da ne zboruvame za ženski prava, da zboruvame za rodovi prava. Znači, izleguva ova ženski prava дека жените не спаѓат во човечкиот род. Значи, ако се човечки права, тогаш се подразбира, тоа е премиса. Ако се човечки права, се и женски права. Заради тоа, мислам дека во старт, значи имаме една така да кажам, индиспозиција во која што сами си ја замка, во која што сами сме си ја смислили, во која што сами влегуваме. Значи, не женски права, туку човечки права, односно да зборуваме за реализација на родови права или против родова дискриминација во сите нивоа. Инаку сум апсолутно, од тука, да речам, произлегува и мојот став, дека сум апсолутно против женски организации. Јер тоа во старт значи индиспозиција. Мажите имаат машки организации? Немаат. Што значи тоа? Дека се издвајаме на овој или на оној начин, немаме причина за тоа. Никаква причина. Значи, сакам да речам, сега, зборувам за сега. Мислам дека е крајно анахроно да имаме АФЖ-а. АФЖ-то е формирано во револуција, по револуција, имало причини, имало зошто. Сега имаме други начини, други технологии. Меѓутоа, што ни фали? Ќе се надоврзам, моите комплименти за вас, Мерита, да. Мелита или Мерита? Мерита. Мерита акцентираше две клучни работи во ова, да речам, во проблемите со кои што ние се соочуваме. Системскиот и едукацијскиот. Свеста се гради прво со едукација. Од таму произлегува воспитувањето кое што го даваме на своите деца. Произлегува системот на вредности кој што го создаваме, кој што можам со, така да кажам, со многу аргументи дека претрпе систем на вредности кој што го имавме во 90-тите, претрпе тотална ерозија. Од таму, мислам дека овие два моменти, системскиот, значи ние имаме закони, ние не сме родово дискриминирани со закон, ние сме родово дискриминирани со клишеа во кои што и сами учествуваме заради отсуство на пристојно образование. Прво, и вториот момент кој што мислам дека е клучен во овој смисол, финансиска еманципација. Значи, ако слободата по дефиниција е можност за избор, тоа е клучниот проблем кој што жените го имаат во овој. Кога велам жените, зборувам тоа што факт е дека ова е се уште машко примитивно општество. Кај што, ужас ме фаќа, морам да ви кажам, од тие женски лобија по партиите, кои што ни за јота не се помериле од она што, ја ево вака се кажа да се, не е ни тоа ни виц можда, сум го чула од дедо ми, од татко, не знам, после ослободување у Кавадарци, жените на митинг. Ама имало смисол тоа, по револуција. Тоа е сосема друго општество било пред револуцијата, по револуција треба да се гради држава и така натаму. Жените на митинг. Ние жените Тито си го сакаме. Ни за јота бре не сме се мрднале од тоа. Сега тоа се вика у партиите, се вика ние Зоки, Никола, Бранко, толку е тоа. Тоа е скандалозно. И деструктивно. И контрапродуктивно. Значи, тоа е глупост пар екселанс. Женски лобија, имат ли мажите бремашки лобија? Немаат. Имаме ли партии? Имаме. До нас. Значи, до нас. Никој нема ништо да ви даде ако не се изборите. Ама најмалку преку женски организации. Организации, да, за борба против родова дискриминација. Ама никако за женски права, jer тоа во старт значи индиспозиција. Точно е дека ова е традиционално, примитивно, како сакате, општество. Клишеа преполно и така натаму. Точно е дека на жените им е потешко.
Ние со закон не сме дискриминирани, меѓутоа ние сме суштински дискриминирани. Значи треба да се бориме за законитост и за финансиска еманципација. Тоа се, според мене, клучните два моменти за борба. И до сега и од сега па натаму поготово. Јер во ова општество, такво како што го има, сиромашно, затуцано, неписмено, страшно. Жена, ево слушнав, самохрана мајка и така натаму. Тие жени се во апсолутно инфериорна ситуација. Зошто? Затоа што нити имаат законска поддршка. Еве, закон за брак, сега не знам веќе што е направено со него. Меѓутоа, не знам таму со тоа алиментациите се скандалозни. Како може таа жена да изгледа едно, две, не знам колку деца таму, со некаква пишлива алиментација, од која што не може ни 2 пара патики да купи. Значи, тоа треба да се работи на промена на закони, на спроведување, значи, подобрување на закони, спроведување на закони и финансиска еманципација. А тоа значи побогато општество. Значи, работа на генерално подобрување на системот. Јер, ево, сега ни следуваат председателски избор. Погледите на што личи овој амбиент. Трагедија у петчина. И пак ќе продолжим. Значи, не се прави тоа ни со квоти, ни со женски организации, ни со, не знам там, се работи сериозно за тоа да најдеме начин. Значи, пак мора организацијата постои заради тоа да може, нели, да наметнеш став, да можеш да истапиш и како правен субјект во крајна линија, нели? Затоа и се формираат, да речем, и партиите, не? За освојување на власт. Така и може организирање во секој облик, кој што ќе дозволи борба, значи ова се долгорочни работи, стратегиски работи. Меѓутоа, важно е овде промените во свест. А тоа оди со, според мене, значи за да го менуваме системот, едукација и финансиска еманципација. Благодарам. Тоа беше се што имам да кажам. Цивил медија.